Остави сега смирено. Ла, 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 ла. Помини сега едно. Така, значи, ќе почнеме да го шкртаме и новиот бележник. Се обидовте да искористите мојата небудност и да ја летнете на другата страна. Така прават невнимателните другари, а после кој е виновен, а? Се знае. Сообраќајниот милиционер. Или јас. Денес не познава никого. Решил место опомени да дели казни, а ние дојдовме да му го разубавиме работното место. Се сетив. Па ова е групата развигорци со петки во дневниците. Идните чувари на сообраќајните знаци и тревниците. Денес не очекува голема и важна работа. Треба да ги поставиме сите овие натписи. И тоа на вистинските места, да ги опоменуваат луѓето и да го заштитуваат зеленилото. Тоа ме радува. Признавам дека е многу корисна акција. А не е лошо и ние да се потсетиме на овие натписи, на нивната содржина. Затоа предлагам овде да одржиме едно јавно читање. Молам, кој ќе настапи прв? Јас. Тревата те моли, не гази ја, боли. Среќна е таа младина, чиј град е цветна градина. За поубав, почист град да се грижат и стари и млади. На убавата глетка сите се радуваме и сето зеленило ред е да го чуваме. Браво, браво. Кога ве слушав, моево метално срце се разнежи од среќа. Ма одамна велев јас дека дрвцата, дека тревниците, дека клупите се дел од нашиот сообраќај. Чичко Добре, дај за овие вредни деца да испееме една убава песничка. Се согласувам, семафорко, ти знаеш дека јас сум секогаш за братска поделба. Стиховите се твои, рефренот ќе го пеам јас, а радоста нека биде заедничка. Две братчиња, близначиња, лични како цвет, се играа, го возеа својот тротинет. Возилата нека сопрат, да не возат лудо. Леле, леле, страв ме фаќа, што е ова чудо? Што мислите, на улица сред возила тешки, ама што зборувате, не правете смешки. Брачиња тие сложни, дале чесен збор, да го возат тротинетот само в својот двор. Среќна мајка, среќен татко, среќа низ цел свет, ако сите деца вака возат тротинет. Возилата нека возат, да не кочат често, умни деца играат на безбедно место. Еден, два, три. Кога ве сретнувам, научен сум да бројам до четири. Каде е Николче? Тој држеше со една топка на еден тревник. Крај еден натпис сличен на овој. Да знаеше да читаш, ќе си најдеше друго место за играње. Кој си ти? Еден чичко што те набљудува од балконот на зградата. Ти се лутам, многу ти се лутам. А може ли да знам зошто? Што сум ти сторил? Мене ништо. А на кутрата трева што ја газиш? А на дрвцето од кое пред малку скрши гранче? А на цветовите што ги свена твојата немирна топка? Па што да правам, невидлив и лут чичко? Придружи им се на твоите другарчиња, тие ќе ти кажат како се постапува со зеленилото. Добро, одам. Топката нека мирува, а јас веќе верувам во овој натпис. Тревата те моли, не гази ме, боли. Затоа пак сега тоа е друштво со една лопатка. На еден изгазен тревник, заедно со развигорите сади нови дрвца. Но го знае договорот. Во 11 часот кај дедо Даре. Семафорчо, може ли? Се разбира. Повелете. Здраво, дедо Даре! Здраво, деца, здраво! Абре, деца, што е тоа? Па да не разнесувате вие дрва за огрев, а? Не, дедо Даре, ова се предупредувања. Предупредување? Молам? Опомени за оние што грешат. Што измислуваат нови патеки среде тревниците. И што кршат гранки. Ја, ја, ја. Како јас порано. Епа, добро, деца, добро сте се сетиле. Еве, на клупава имаше хартија од бурек. За малку ќе си ги измасте панталоните. Да. И тоа напишете го, деца, и тоа напишете го. И тоа. Саша, Саша, ете ти содржина за нов надпис. Така е. Умен е и многу вреди, кој не валка кога седи. Браво. Браво. Запомнив. Да. А, дедо Даре изгледа заборави. Што? А, не, деца, не сум заборавил јас, само, знаеш, чекав да се собереме сите заедно. Ајде, Саша. Охо, прекрасни трендафили. Ќе си скинам еден за мојата вазна. Да не ми биде собата празна. Немој, те молам. На трендафиливе треба да им се радува и стар и млад. Па тие се украс на целиот град. Ќе си скинам еден, дури речеш опа. Па тие се ничии, немаат стопан. Е, самата си бараш. Некој ќе те кара. Нема да ме видат. В тревникот ќе стапам, брза ќе го цапнам. Трендафилот глетка е за сечии очи. Украс за булеварот, за луѓето почин. Доста. Веќе решив и подавам раче. Охохо, некој ќе плаче. Ох! Оф, зошто не те послушав? А сега е доцна. Го фатив трендафилот, еден трн ме боцна. Ништо не ќе ти беше да минеше само. Мамо! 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 Така, деца, сега си одам дома. Треба да ги полеам саксиите со цвеќе, за да не ги мачи сушата, со мирис да ми ја исполнуваат душата. А ние одиме да ги поставиме натписиве. Да, да, деца, одете само сите во група и да ја намалите вревата. Зошто? Да чуете како расте тревата. До гледање. До гледање, дедо Даре. До гледање. До гледање, деца, до гледање. Сашо. Здраво. Здраво. Здраво, Диме. Здраво, Николче. Здраво. Здраво, Диме. Здраво. Здраво, Диме. Здраво, развигорци, здраво. Што правиш? Барав некоја клупа со тревник наоколу во алејата да има засадено некое цвеќе. Барав некое попријатно катче за учење, но... Ние ќе ти кажеме каде има такво. Но прво да ги чуеме денешните гатанки. А, гатанките. Договорено. Тие не се луѓе, а со луѓе дружат. Нешто ќе им кажат, па за тоа служат. Сообраќајни знаци. Тие ќе те чуваат додека си мал. Не крши ги, не фрлај камења и кал. Знакот треба да е нов, како вчера ист. Исправено тело, а образот чист. Да, Елена, да. Еве сега една друга гатанка. На улица легнала и спружила ребра. Ти по неа газиш, а се вика... Зебра. Таа е нацртана на асфалтот сив. Шарките се бели, бели, не валкај ги нив. Ако видиш баба, дедо, збунето да стојат, ќе им биде драгоцена и помошта твоја. Браво, Билјана, браво. Еве сега уште една гатанка. Патеки и клупи сред уличен вриеж. Таму често шетам јас, дојдете и вие. Парк или мало паркче. Децата минуваат, по патеки газат. Оазата зелена ко око ја пазат. Дрвцата ги садевме со нашиве дланки. Цветен бакнеж се нивните разнишани гранки. Добро, Николче, добро. Последната гатанка останува за Саша. Таа расте, само расте, тивко и без врева. Кога пие вода, кон небо се крева. Трева. Шума остри иглички се кренале право. На тревникот облека, на луѓето здраво. Нејзиното царство сегде да се шири. Тревата е здравје и опоен мирис. Браво, Сашо, добро. Јас одам да учам. А штом го положам возачкиот испит, се знае. По сите патеки, долги и кратки, студентот Диме ве води на слатки. Е, ајде, браво, ајде, Диме. До гледање, до гледање, до гледање. Ал, пардон, до слаткување. Црвено, жолто, зелено, помини сега, Елено. Зелено, жолто, црвено, застани сега смирено.